со реализацијата на огромниот број проектни зафати и активности, годината што измина, заокруживме еден значаен инвестициски циклус, започнат уште во 2013 година, а кој слободно можам да го окарактеризирам како врвен и недоживеан на овие наши преспански простори во последниве неколку децении. Само во текот на 2016 година во Преспа се реализирани или се при крај на реализација два капитални, би рекол, историски проекти за нашата општина. Најзначајниот секако е проектот за реконструкција на системот за водоснабдување во Ресен, еден од најстарите водоснабдителни системи во државата. Со замена на старите, дотраени и здравствено штетни азбестни цевки, по конечната реализација на проектот се очекува не само користење чиста и здрава вода за пиење, туку и сериозно намалување на губитоците на вода со кои се соочувавме целиот изминат период, како и елиминирање на честите дефекти кои беа резултат на дотраеноста на системот. Пред извесен период се финишира со реконструкцијата на првата фаза од примарната мрежа и со санирање на оштетувањата на улиците низ кои минува системот. А во моментов се работи на довршување на секундарните приклучоци до границите на собственост на корисниците. Пролетва очекуваме да започне втората фаза од проектот со реконструкција на водоводната мрежа на уште неколку главни улици во градот, со што целосно ќе биде решен деценискиот проблем со водоснабдувањето во Ресен. Проектот го реализираме со средства од Европската инвестициона банка, а реконструкцијата на секундарната мрежа финансиски е поддржана од Швајцарската агенција за поддршка и развој и UNDP во рамките на реализацијата на мегапроектот «Заштита на Преспанското езеро». Целосниот износ на проектот изнесува околу 800.000 евра. Проектот за целосна реконструкција, модернизација и надградба на системот за улично осветлување во Општина Ресен е уште еден од проектните зафати од капитален карактер, реализиран во текот на 2016 година. По предходно реализираните административно-технички подготовки, изборот на турската компанија Джемдак од Измир за приватен партнер во процесот на воспоставување јавно-приватно партнерство, кон средината на годината успеавме целосно да го реализираме и овој грандиозен зафат со замена на сите 2500 живини на триумови светилки со нови и современи LED диоди. Со тоа Општина Ресен доби најмодерно и најфункционално улично осветлување,